Скоро секојдневно се жртви, но повеќето, според истражувањата, не се охрабруваат да зборуваат за тоа. Добро дојдовте во ова издание на темата на неделата, во која се осврнуваме врз една, би рекле, табу тема – семејното насилство. Незнањето за тоа што всушност доживуваат е една од главните причини зошто жените, жртви на домашно насилство, не ги пријавуваат ваквите случаи кај надлежните. Во нашата земја, според најновото истражување, само 2% од нив би пријавиле вакво насилство. Од оние што сепак тоа го сториле, може да се слушне дека живееле во невиден страф. Срам, страф, финансиски причини, недоброва во системот, но и неразбирање што всушност им се случува. Се генерално причините поради кои жените жртви на насилство не одлучуваат да го пријават. Ретко која од нив сака да зборува јавно, а во писмените сведоштва вообичаено посочуваат дека ќотекот го трпеле со години, живејќи во страф, ама и во надеж дека работите ќе се сменат. И најновото истражување на ОПСЕ за насилството врз жените во државава покажува поразителни резултати. Само 2% од нив би пријавиле насилство од моменталниот партнер, покажува истражувањето. Жените жртви на семено насилство се поохрабрени да го пријават тоа, но државата не ги исполнува своите обврски за справување со проблемот. Посочуваат од невладините организации кои со години ја следат состојбата. Надлежните пак велат дека напредок има. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска набројува дека земјава ја ратификувала Истанбулската конвенција, подготвиле акцијски план, на обезбедили и директни сервиси во Скопскиот регион. Министерството за труд и социјална политика финансира шелтер центар, два шелтер центри, извинете, кризен центар за до 48 часовно сместување, финансираме SOS линија и градот Скопје финансира советувалиште за деца, жртви и сторители на насилство. Ни земјава, додава таа, се во функција 4 регионални шелтер центри. Покрај работата за помош на оние кои се охрабриле да пријават насилство, и Царовска, но и резултатите од анкетата на ОПСЕ укажува дека мора да се работи на подигнување на свеста на жените за насилството. So the OECD-led survey shows that nearly half of women who have been surveyed in North Macedonia believe that domestic violence is a private matter to be handled within the family. And 3 in 10 believe that victims exaggerate the claims of abuse or rape. За сега во системот Кајна се вклучени Министерството за образование и Министерството за здравство во делот на превенцијата и детекцијата на насилството, а и Министерството за внатрешни работи во однос на понатамошното постапување откако жртвата ќе го пријави. Но сите, без исклучок, се согласуваат дека мора уште многу да се работи. Тепање, понижување, изолација. Вакви се сведочењата на жртвите на семејното насилство, ако воопшто се охрабрат да и го пријава тоа на руската полиција. Повеќето мислат дека она што се случува во семејството треба и да остане во семејството, вели една од жртвите во Русија, каде што од пред некоја година семејното насилство веќе не представува кривично дело. Спасување на животот или спасување на семејството останува критично прашање откако руските власти почнаа да ги промовираат традиционалните вредности. Со законот усвоен во февруари 2017 година, семејното насилство од кривично стана прекршочно дело, доколку станува збор за прв таков инцидент, а жртвата не претрпела сериозни повреди. Подржувачите на овој закон велат дека сакаат да го намалат мешањето на државата во семејниот живот. Еден од нив е и Виталий Милонов, член на рускиот парламент. Што боле ценно, посадить човека за первое такое вот негодяйский поступок, усадить в тюрьму и разрушить семью, или сохранить семью и заставить человека измениться? Мне кажется, конечно, сохранение семьи более важно. Но некои не го делат ваквото мислење. Ана Верба го чува незиниот внук во Москва, откако незината керка Елена била убиена од сопругот, поранешен, вработен во Федералната служба за контрола на дрогата. Елена и се обратила на полицијата откако Сергеј ја нападнал со нож, но инспекторот ја убедил да ја повлече изјавата, велејќи дека законските процедури ќе му уништат кариерата на незиниот сопруг. Ана ја обвинува полицијата за рамнодушност, а себе си дека не презела итни мерки. Ни единожды поступил так по отношению к вашему ребенку, значит, будет и второй раз, будет и третий.
И дай бог, что на четвертый раз вы сами до этого дойдете и заберете, или ваша дочка разведется с этим человеком. А если нет, то вот получится так, как со мной, как с моей дочерью. Та вели дека и покрай 9-годишната затворска казна за Сергеј се уште се плаши за незината и за безбедноста на незиниот внук. Во 2017 година бројот на кривични дела во семејството падна на 34.000 од над 64.000 една година предходно. Но ваквиот пад главно му се припишува на фактот дека бројките само ги прикажуваат случаите за кои се покренати кривични постапки. Светлана, ова не е вистинското име, 39-годишна мајка на две деца, вели дека редовно била тепана од незиниот сопруг пред да напушти и заедно со децата да ја остави без финансиска подршка. Ја обращалась, ја писала заявление. Несколько раз писала заявление, приходил участковый, начинались разговоры такие, что ну чего вы добьетесь. Ова не е мал проблем. Противниците на законот истакнуваат дека казните што вообичано ги добива насилникот, ако случајот воопшто заврши на суд, се товари за целото семејство, вклучувајќи ја и жртвата. Една од нив е и Лјудмила, 36-годишна мајка на три деца, која избега од незиниот партнер во кризниот центар во Красноярск. Если бы у нас законы были бы строже, то мужчины бы так не наглели. А у нас получается за побои всего лишь там 10 суток и штраф 5000. Незините обвиненија против сопругот целосно биле отфрлени од судот како контрадикторни. Алена Попова, активистка за женски права, вели дека жените треба да бидат сигурни, оти целата државна сила е на страната на жената, а не на насилникот. Но у нас статистика кривая косая, потому что никакого определения домашнего насилия нет. Попова и незините поддржувачи се борат рускиот парламент да разгледува можни мерки за заштита во случај на семејно насилство. Секоја година, според извештајот на Обединетите нации, околу 14.000 жени гинат во Русија од рацете на нивните сопрузи или други роднини. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите мислења во врска со семејното насилство и како може да бидат скршени традиционалните стеги и предрасуди во врска со овој проблем. Довидување.